Деветоодделенецот Игор Стојков од Општинското училиште Тодор Јанев од Чашка е најдобриот млад библиотекар. По 17-ти пат годинава локалната библиотека Гоце Делчев го организираше општинскиот натпревар Млади библиотекари. На натпреварот учество земаа 18 ученици од основните училишта од Велес, Чашка и Градско. За време од еден час имаа можност да покажат што знаат од областа на библиотекарството. Така што сме навистина задоволни што, еве, во континуитет секоја година голем број на ученици се јавуваат на овој натпревар и интересот за библиотекарството е сѐ уште жив и љубовта кон библиотекарството сѐ уште тлее кај младите ученици. Навистина ни е драго што, еве, и оваа година, два пати веќе преку една година сме домаќини на државниот натпревар Млади библиотекари, кој што за една недела од сега на 28-ми ќе биде тука во локалната библиотека Гоце Делчев. Така што сметаме дека тоа ќе биде еден мотив повеќе за сите оние кои што денеска се натпреваруваат на општинскиот натпревар да дадат максимум од себе, да го дадат максимално своето знаење. На денешното тестирање учениците одговараа на вкупно 20 прашања. Организаторите велат дека редовното посетување на библиотеката и користењето на услугите доведува до значително подобрување на знаењата. Во изминатите години учесниците на општинскиот натпревар покажале мощне солидни резултати. Во последниве неколку години имаме велешката, практично велешките учесници имаат добиено еднаш прво, еднаш второ место на државните натпревари, така што тоа покажува дека се навистина на висок степен подготвени. Да, се подготвуваат од оној прирачник кој што може да се најде на страната на Библиотекарското здружение на Македонија, онлайн прирачникот. Тоа е второто издание на прирачникот, така што таму во тој прирачник се поместени сите оние прашања и одговори, нели, кои што ќе бидат поместени во денешниот тест. Второто место на денешниот натпревар го освои Марина Стојанова од Општинското основно училиште Свети Кирил и Методи, а третото Мартина Пешова од Стојан Бурчевски Буриден од Иванковци.